Alo. Zdravo. Zdravo, Musa, što preš? Pa jere, jedan sat minus sum. Ljetni od sat. Ama ne ti samo ti site se. A ne možem da se slušam za drugi ve Abdullah ki mi reče deka treba da se vidime deneska. Duri nije dvajca, rekohme taka. Kako ke pravime sada? Ние се договоривме со Миле од 3 сата да ги почнеме работиве. Така да од 3 сат натака кога сакаш. 3, 4, 5, 6 кога ти одговара тебе. Јас ќе бидам тука и да ти спомнам уште еднушка, таа Виолета, не знам како се вика тамо, чека на вас на управен. Така рекла. Виолета. Која е таа Виолета? Како се па подпредседател е на председател на управен суд. И се чини Виолета, не знам како понатаму ваша. И рекла нека ми спомнат. Та преседава со предметот долнени. Тоа жалбаш, како се вика? Да. Оке, ајде, тоа е шатко, ќе се сетам со овие, сега у 3 сати ќе те барам. Јас ќе бидам, ќе го светам еден пријател за случајот тука градот. Од 3 и пол ќе бидам јас ташо тамо. Значи не од 3, од 3 и пол, значи измеѓу 3 и 4 ќе те барам. Оке, ајде, ќе се видиме после, ајде, чао. Чао.